Расте бројот на грипосани, како што тргнало многуми на празниците ке ги поминат во кревет. Навалата на пациенти е голема и во матичните ординации и во службите за итна медицинска помош. Помина околу 500 евидентирани пациенти, каде што преовладуваше почесто симптомите на грип и настинка. Сепак бројот на пријавени случаи на грип на ниво на источен регион според надлежните не е алармантен. Поточно 26 заболени лица од грип до 51 недела. Слична е состојбата и во останатите градови кои ги покрива Центарот за јавно здравје Кочани. Во Виница имаме 4 случаи на заболени, во Пехчево 8, Берово немаме пријавени болни од грип и во Делчево 3. Но речи си за два пати е поголем бројот на лица со сериозни инфекции на горните и долните дишни патишта. Горно-респираторните заболувања се во пораст, да речеме во однос на неколку недели наназад, кога тој број бил околу 300-350 болни лица неделно. Зборуваме значи за горно-респираторни фарингит, ангина, синузит и слично. Сега значи двојно е зголемен бројот на тие заболувања и се движи околу 600 заболени неделно, а и долно-респираторните го следат тој тренд на бавно покачување. Инаку на ниво на држава досега се пријавени околу 6000 случаи на грип, од кои најголем дел се позитивни на типот А, Н1.